Voi darti fuori. Grazie Cristina! Vraćanje na race, ne vreće se race. Ne, prvo ide, vreće se race. Pazi! Vreći se race isto. Ногата требаше да ја фати, ја остава да кружи. Ногата, фати ја ногата. Ајде! Шидо! Викај, Шидо. Победникот од претходна борба да дојде на записничка маса. Шидо!